Првиот приватен институт за композитни материјали и роботика не само во Македонија, туку и на Балканот, денес во Прилеп официјално беше пуштен во употреба. Институтот се протега на површина од 1500 метри квадратни со предавални, истражувачки училници, компјутерски лабораторији и со модерна лабораторија од 400 метри квадратни со високо софистицирана опрема за композити. Во предвечерјето на нашиот најсветол празник, Илинден, со гордост можам да кажам дека ваквите иницијативи непосредно придонесуваат кон исполнување на заветот оставен од нашите илинденци и нивниот стремеж за слобода, правда и достоинство. Со Институтот за современи композити и роботика, Република Македонија слободно и достоинствено се вклучува во тој надпревар на најсовремени процеси и решенија за иднината. Оваа високообразовна институција ја основа фабриката Микросам, компанија една од најпознатите за роботизирани машини за производство на опрема од современи композитни материјали. За идните магистри и доктори на науки од оваа област ќе се грижат десетина еминентни професори и истражувачи од земјава и од странство. Во иднина планираме да ја набавиме и така наречената верификациона опрема и со тоа ќе постанеме врвен научно-истражувачки центар во Европа во поглед на опременост. Македонија како држава застана значи рамо до рамо со големите сили кои што имаа привилегија да ги имаат овие технологии само кај нив. Македонија сега е на списокот на земји до Соединетите Американски држави, до Франција, до Шпанија. Првите магистри и доктори се очекуваат кон крајот на годинава, а нивните сертификати и стекнати знаења ќе бидат признаени секаде во светот.